takisto društvo, a? Tornik, ej. Što sam krivala raka? Izvinite, jasne sam kradec. Сликите се од пред 3 месеци, но за оние кои го гледале првиот македонски филм по независност, култниот тетовирање, и нема многу разлика. Иако филмот е сниман во 1989 година. Илчо е главниот лик кој завршува во затворот како набркано дома. Полицајци го наоѓаат и го апсат на железничка станица која патем е речиси во исто руво како и пред 3 децении. Во меѓувреме, из филмот се отвора сомнежот дека Илчо во најблиското минато ја критикува власта на телевизија и завршува во шутка. Филмската, која пак е глумена на реалната локација во шутка. Во јули оваа година ја посетив мистата локација, но и во вистинската шутка, 3 децении подоцна, состојбата беше како во филмската шутка од тетовирање. Во затворското крило Б ја најдовме и глумицата. Килијата во која се случува четвртина од филмот. Тогаш беше иста, без промени. Иако оние што беа внатре во притвор си има подготвено сиренце за ручек кој што мора да го прекинат, бидејќи нашата телевизијска екипа без дозвола од суд нема право да ги снима притворениците. Уште тогаш директорот на затворот ни рече дека во план е скоро реновирање. Од една страна, ќе се изгуби историската вредност на келијата од култниот филм, но од друга страна, и таму, во лошите услови, затворени по 23 часа на ден, мораа да живеат луѓе, притвореници. И кога добивме информација дека келијата е реновирана, не ни преостануваше ништо друго, освен со филмскиот Илчо, легендарниот Мето Јовановски, да добиеме дозвол од затворот и да ја снимиме глумицата од тетовирање. Келијата број Б1. Ја сум овде заради еден празен кушер. Мислам дека тоа го нема ни во тунгузија. Толку. Мето уште кога прв пат го видел новиот директор Еса Драхиќ го распрашувал. Се сменило ли нешто? Се почитувал ли соодветно на цивилизацијскиот миг достоинството на притворениците кои се осомничени за некои криминални, кривични, недобри дела? Тогаш одговорот бил исто е како пред 30 години. Но минимална промена се случила, минимална за нас слободните, огромна за жителите на тој простор таму, притворениците. Во тој период некои сцени кои ги снимам во овие простори овде, беа како од времето на Отоманската империја, со некоја иконографија во соцреалистичкиот период. И нормално дека ние лично посакуваме сите да имаме убави домови, кучи, да имаме убави коли, патишта, театри, институции и така натаму. Но редно е да се направи, ако сакаме да бидеме дел од таа Европска заедница, да се направи еден цивилизацијски чекор, затоа што сепак во овие простори живеат луѓе. И ова е сосема нешто друго од она што во тој период ние снимаме. Како што реков, како од времето на Отоманската империја. Ова е навистина цивилизирано, убав простор, нормално. Не сум овде да правам реклама на затвор, најмалку тоа го сакам. Меѓутоа, тоа не е спа центар, туристички спа центар, но сепак треба да биде хуман простор, достоинствен простор, каде луѓето за својот престој треба да се чувствуваат непонижени и навредени. Затворските сцени во тетовирање се жестоки. Филмот кој 3 децении ни покажуваше дека условите во затворот во шутка не се смениле, и троја потврдуваше другата реалност. Дека како Илчо, но не на филм, туку во денешната реалност се уште има такви луѓе. Филозофијата на тетовирање беше битка на човек против системот, кој тогаш се распаѓаше, но врати со сила. Тоа е филм кој
на некој начин е репрезент на едно време, на една состојба, на еден систем, на однос на систем кон поединецот човек. Филмот остави многу сцени кои се паметат и се прераскажуваат. И уште имаат символика. И удираат директно во сршта и на модерните проблеми. Една од незаборавните сцени е во затворската бербеница, каде берберот на незадоволните муштери им вика што не ми кажа како да те шишам. Манипулира со нивниот избор. Што сам кревал рака? Со Јовановски ја посетив ми денешната затворска бербеница. Се врати на истото столче каде и пред 30 години глумеше муштерија. Ве молам. Да? Ако може средно. Ите ли си девит? Искрено кажано да. Девицу. Јебано. Сега помина полесно, но во огледалото ги читаше мудрите мисли на затворениците. Ги имаше и во познатите реплики во филмот. Познати се многу реченици, не бих сега евоцирал. Некои ги доживуваат како забава, макар да вистинската и реалната состојба на тие затвори не беше забава. Друже, добар дан. Кажем, добар дан. Како сте, каже друже, кажем, добро. А какав е овој куфер? Кај куфер као куфер? Празен. Кога размислам за тој филм или за било кој филм, јас се гледам себе си како некој друг човек, а не како себе си. Тоа е еден друг временски период. Јас самиот и сите ние кои го создаваме тој филм, па и другите филмови, на некој начин, како да не сум јас. Јас го гледам како и секој друг човек. Кога со актерот ја посетив Мешутка, најпознат функционер зад решетки беше Катица Јанен. Иако таму се менува поранешни министри, пратеници, началници и директори, во овие моменти нема притвореник од функционерските редови. Правдата има повеќе канџи за оние што имаат помалку пари. Моравме да се сложиме. Лично јас и секој обичен човек, 80% од луѓето живеат бедно и сиромашно. А за каква правда треба да зборуваме, ако луѓето цел живот работеле, а има 200 евра? Погледаше не таму. Го викаат патко доктор. Голема зверка. А уствари не е доктор. Бога ми е за дрпање државни пари. Ние сме малку навикнати дека на лесен начин сакаме да дојдеме и до збогатување и така натаму. Меѓутоа, се има своја цена сега. Иако во сериозни години, полне со искуство. Сепак, во денешната работа со млади студенти по актерска игра, Јовановски како да се враќа во затвор. Се труди да ги пренесе пораките на најпознатите затвореници низ светот, како Нелсон Мандела, Лутер Кинг, кои имале моќни говори за слободата. Желба му е да успе тие пораки, младите актери и негови студенти, некогаш да ги пренесат со настапи пред затворениците во македонските зандани. Обично кога се спомнува затвор, се мисли на криминал, се мисли на најдевијантните настани случувања во државата, но забораваме дека честопати низ историјата во минатото, па и до ден денес на сегде во светот, во тие затвори по 20 години од својот живот, како што е Нелсон Мандела и бројни други уметници, писатели, интелектуалци, се бореле за своите човекови права, се бореле за подостоинствено живење. Затоа што едноставно не треба да се прави поделба меѓу луѓето. Затоа што човекот е на сегде човек. А кратка прилика за средба со него има и затворениците во кујната во Шутка, чуварите кои беа на смена при нашата обиколка. Во затворот кој се уште има многу елементи од култниот филм. Во Шутка како да не поминале три децении.